За проектот Твори, читај, биди хуман, кој што со своја реализација започнува во 2021 година. Од тога се издадени три книги. Целта на овој проект е хуманитарна, паричните средства се донираат на деца од социјално загрозени семејства. Наред е да ја промовираме новата книга, четврта поред во рамките на овој проект со наслов Херој. Ја имаме иницијаторката на истиот. Добро утро за Софија Петковска, доколку се гледаме и слушаме. Добро утро и од мене. Јас вас не ве гледам, само ве слушам. Важно барем да ме слушате. Ако не ви е никаков проблем, чинам дека би имале добра комуникација, така? Да, вака за комуникација е одлична. Јас најпрво би сакала да ви се заблагодарам за поканата во емисијата и жал ми е што не можев да присуствувам со физичко присуство. Меѓутоа се надевам дека и вака ќе можат гледачите да дознаат некои информации околу проектот. Так, па и на овој начин. Сепак убаво би било да бидеме убави и добри домаќини во студио со кафе и со вода, но тоа ќе го оставиме за следниот пат. Софија, Твори, читај, биди хуман. 2021 почнува да се реализира еден убав хуманитарен проект, па би сакал неколку години да се вратиме наназад, од каде идејата за истиот и дали после неколку години проектот ја оправдува целта. Значи, самата идеја околу проектот Твори, читај, биди хуман ми дојде спонтано. Во мене секогаш тлеела таа потреба некому да помогнам, но сите знаеме колку е тоа тешко да се прави доколку се нема доволно финансиски средства. И самата таа идеја за да се собереме сите поети, писатели, на едно место да твориме и да создадеме едно дело кое што потоа ќе биде за хумани цели искористено, навистина дојде како една интересна идеја, сосема спонтано. Јас поделив идејата со едни мои писатели со кои што добро стоев на еден претходен проект, имавме работено заедно. И им се допадна идејата, се собравме, испративме творби. Темата за која што се твореше во првата книга беше зима. Песните откако ги напишаа ми ги испратија мене на мејл заедно со своите кратки биографии, со своји фотографии. Јас ги средив, ги стокмив, ги направив во книга и заедно со печатницата Ирис Принт од Струга успеавме да ја издадеме книгата. Интересно за овој проект е што ние самите си го финансираме, значи авторите си плаќаат за книгите, за може да се испечатат, и потоа ги продаваме за хумани цели. Так. Три книги до сега, ја споменавме првата поврзана со зима. Снежни стихови, Шепотот на љубовта и Песочен часовник до сега издадени. Да, ќе се вратиме ние на Херој, всушност тоа што денеска е главен фокус во нашиот разговор, но од овие три до сега промовирани книги, хуманата димензија која што ја внесувате во целиот овој проект, како беше интересот од страна на луѓето да ги купуваат истите? Како сте од тоа задоволни? Па, јас мислам дека ние во Македонија сме хумана нација и тоа веќе во неколку наврати го докажавме, не само преку мојот проект, туку и преку многу други проекти, да кажам, што се случуваат ширум нашата земја. Се читаат книги, може би поезија не толку доволно, морам да признаам, меѓутоа првата книга беше само поезија и потешко се продаваше. Меѓутоа, јас веќе во втората, третата книга успеав да направам микс, една компилација, да не биде само песни, туку да има и текстови, на истата тема да творат авторите и со текстови, така што мислам дека имаше поголема заинтересираност во однос на продажбата потоа. Ние авторите, откако ќе се испечатат книгите, потоа си ги рекламираме на нашите социјални медиуми. Еве вака и со вас, телевизиите, порталите ни овозможувате да се појавиме во јавност и граѓаните да дознаат за овој проект, па така потоа ми се јавуваат за да купат книга. Мислам дека и цената е символична.
300 денари мислам дека секој би можел да одвои и да донира. Сепак не ова е книга која што освен што останува нели во својата домашна библиотека, секој ќе може да си ја чита дома, а со тоа направил и хумано дело. Мислам дека е едно хумана работа. Така. Херој е четвртата книга која што ја промовирате деновиве, е во рамките на самиот тој проект. Каде може да се набави книгата, почната или е веќе продажбата и каде ќе бидат наменети средствата од продажбата на Херој? Така, значи, со оваа хуманитарна книга ние сакаме да помогнеме на социјално загрозените дечиња кои што го посетуваат дневниот едукативен центар Ден до вас во Скопје. И цената на книгата чини 300 денари, а сите оние кои што сакаат да ја купат, ќе треба да ме контактираат мене на Facebook страницата Поезија на Софија, со кирилична поддршка е самата страница, доколку сакаат нели да ја најдат. Така. Доколку немаат Facebook, ќе може да ме контактираат на мојот мејл sofiapedagogia@gmail.com. Убаво беше да ги слушнаме, да ги споделиме овие податоци. Се извинувам, ве прекинав. Нема на што. Исто така, например, доколку не сакаат мене лично нели да ми се обратат за да ја купат книгата, а познаваат некои од авторите кои што се застапени во истата, во оваа книга има вкупно 35 автори заедно со мене. Ќе можат нели да им се обратат и на авторите, па потоа тие да ме известат мене дека има некој заинтересиран, инаку веќе сум задоволна од тоа како оди продажбата на книгата, бидејќи веќе се продадени околу 35 книги моментално. Одлично, и ова ете да се сподели како вести, како информација. Софија, ви честитам за идејата. Кога зборуваме за овој хуманитарен проект, важно е да потенцираме на крај. Не е започнат сега. Херој е веќе четврта книга. Од 2021 се спроведува овој проект, вклучени голем број на автори, што уште повеќе ја покажува хуманата димензија на македонскиот народ. Така, значи, јас сум задоволна што освен оние стандардни автори, да кажам, што постојано го поддржуваат проектот и голема благодарност за тоа, постојано се јавуваат и нови членови и јас секогаш велам дека проектот Творичите биди хуман е едно големо семејство. Така. Благодарим уште еднаш за разговорот во Македонија наутро, посакувам убав ден и да се видиме наскоро и за петтата книга. Да, дај Боже, јас ви посакувам убав ден и уште еднаш ви благодарам што ме поканивте да бидам дел од вашата емисија. Благодарам уште еднаш за гостувањето, беше наша чест и се разбира ги следиме сите нови информации поврзани со овој проект.